Факултетот за туризам и бизнис логистика по 8 пат во Гевгелија ја одржа традиционалната изложба на алтернативни форми за развој на туризмот. Изложбата се одржа во хотелот Аполонија, а на неа учествуваат студентите од Факултетот за туризам и бизнис логистика, а ја проследија и голем број граѓани на Гевгелија. Изложбата ова година се организира по 8 пат. Значи, изложбата се организира од страна на студентите на насоки туризам, бизнис логистика и бизнис администрација. И како што имавте можности вие да видите, секоја година ние се повеќе и повеќе посетена. Значи, како традиционален настан, предизвикува внимание во пишоката јавност, значи, не само за жителите од Обштина Гевгелија, туку е посетена од страна на соседните, граѓаните на соседните населени места. На свеченото отворање говореа и студентите кои се заблагодарија на факултетот и професорите што им помогна и ги поддржа во организацијата на изложбата, како и до хотелот Аполонија, ветувајќи дека ќе продолжат да ја негуваат оваа традиција. Традиционалните обичаи, традиционалната храна, традиционалните песна и ора, значајни стари предмети и артефакти се главна цел со кои ќе ги представиме културните вредности од овој регион и пошироко. Во име на сите студенти, сакам да истакнам посебна благодарност до хотел Аполонија, до деканот на Факултетот за туризам и бизнис логистика Никола Димитров, до професорката Марија Магдинчева-Шопова и останатите професори кои не овозможија да бидеме дел од овој настан и без чија помош не би го постигнале се тоа што денес ќе го видите и вкусите, а ние ветуваме дека и понатаму ќе продолжиме да ја негуваме оваа традиција. Деканот на Факултетот за туризам и бизнес логистика, професор доктор Никола Димитров, изрази задоволство од посетеноста на изложбата, но и благодарност до самата локална заедница на Гевгелија, која му дава подршка на Факултетот за туризам и бизнес логистика и Универзитетот Гоце Делчев. Стратегијата и желбата на Универзитетот е да се проширува. Не случајно, веќе ние пред некоја година ги имаме откупено објектот, нели од ЕМО Пранешно, така да имаме сега свој објект, те што интенцијата и желбата на руководството на ректоратот, вклучително и на професор доктор, значи ректорот Блажо Боев, кој што заедно со својот менеджерски тим настојува да се проширува Универзитетот и во сите оние места каде што има потреба да се збогатува со нови студиски програми, тоа значи дека и овде во Гевгелија, значи покрај постечките, планирано е за доглед на време да се зголемува и со други студиски програми, дај Боже и со нови факултети. Затоа што таа инфраструктура што е поседува средата, веќе делумно ја спрате оформен, направен, се надеваме дека понатаму со проекти кои што имаме во тек за реализација, да ги збогатиме со нови содржини, лаборатории, гастрономија, така да и бројот на студенти да биде се поголем. Нашата локација не е случајна што е во Гевгелија, затоа што Гевгелија е како геостратешко место, јужниот дел на Република Македонија, дел од југоисточниот дел на регионот на Македонија. Значи Гевгелија тука во Ландово, понатаму општината Богдан се исто двоиран дека да околу 40.000 студенти, жители, што значи дека има потенцијал да се зголемува бројот на студенти не само во сферата на туризмот, бизнисот, туку и од другите дејности. Гевгелија како развиен туристички бизнис центар, град кој е на портите на Европа, е седиште на еден од најдобрите факултети, Факултетот за туризам и бизнис логистика. И токму овде се изучуваат заедно и туризмот и бизнисот. И кај нас се образуваат идните кадри кои стекнуваат нови знаења, вештини и способности, рече професор Магдинчева Шопова, која им се заблагодари на сите студенти кои се вклучија во организацијата и реализацијата на изложбата, но и на сите други субјекти која помогнаа. На самата манифестација настапија и членовите на фолклорниот ансамбл за традиционална музика и ора Мегдан од Богданци.